Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Парламентарното мнозинство, предводено од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, го усвои буџетот за 2022 година. Граѓанскиот буџет има силна развојна компонента за создавање за амбиент за севкупен развој на економијата и подобрување на животниот стандард на граѓаните во нашата држава. Обезбедуваме непречена грижа за заштита на здравјето на населението, економски раст, зголемување на инвестициите, поддршка на реформите во правосудството и евроатлантските интеграции. Секако, еден од аспектите на буџетот е обезбедување средства за соочување со предизвиците од глобалната енергетска криза и заштита на граѓаните и фирмите. Продолжуваме со намалување на тековните расходи, кратењето на неприоритетните и несуштинските трошоци, а највисоко учество во буџетските расходи имаат капиталните инвестиции. Капиталните инвестиции изнесуваат 37,8 милијарди денари, што е за околу 27% повеќе во однос на 2021 година. Средствата ќе бидат наменети за интензивирање на реализацијата на инфраструктурните проекти, односно за инвестициските вложувања во патната и железничката инфраструктура, енергетската и комуналната инфраструктура, како и капиталните инвестиции за подобрување на условите во здравствениот, образовниот, социјалниот систем, земјоделството, културата, спортот, заштитата на животната средина и правосудството. Почитувани, во третото тромесечие бруто домашниот производ бележи раст од 3%. Сериозен раст има и извозот, кој во периодот јануари-октомври е зголемен за 29% во споредба со истиот период од 2020 година. Сето ова се податоци кои покажуваат успешноста на економските политики на владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз. Економијата е подготвена да се соочи со сите предизвици, како глобалната енергетска криза и пандемијата, и да ги заштити граѓаните и компаниите. Ви благодарам.